Нервози и проверки на документи. Преку граничен сообраќај има, а границата од српска страна трет ден е отворена. Во Македонија може да влезат само македонски државјани. Доколку имаат негативен тест не постар од 3 дена. Ваков тест донесе тетовец од Швајцарија. И сега вика треба да чекамо да пратат у Скопје дали ќе го признават тестот од Швајцарска. Таму го имам направено у болница у Берн. И сега чекамо одговор од владата, дали ќе го признават или не. Од Швајцарска до тука никој ништо не праша, ни за тест, ни за ништо, само Македонија. Резултатите се земаат и се испраќаат во Скопје кај надлежните здравствени институции. Тие проверуваат дали е оригинален и прифатлив или е сумнителен. По еден час чекање, Скопје потврди дека ги прифаќа швајцарските резултати. И гастарбајтерот си замина. Но на границата останаа група жители на Скопје и Прилеп дојдени од Германија, ама без тестови. Се нервира зошто не ги пуштаат во татковината и кај семејствата кои чекаат пари од нив. Чекаа хепи енд, додека помлада тетовка се враќаше од Швајцарија и застана да чека превоз за карантин, затоа што немаше тест. Најверојатно ќе чека до утре сабајле, затоа што тогаш тргнуваат конвоите за во државен карантин, како што беше денешниот со кој над 30 на повратници со автомобили или со автобус и под полициска придружба заминаа во сместувалишта каде ќе поминат 2 недели или до прв негативен тест на своја сметка. Седумчлено семејство пак чека резултати од тестови во Прешево за да влезе во Македонија. 53 евро е. 53 евро? Да. За колку членови од фамилија вие дават? Како? За колку члена од фамилија вие платите? Ја плачам и 7 души сам, со деца со све. Барат тест и детето 8 месеци имам, тест барат. Тоа нешто чудно. Пошто во Италија еве 9 месеци не сум бил дома и не сакам да дојде да ти кажам права, пошто имам мајка болна и затоа. Граничниот премин Табанов се функционира, а се повеќе има патници кои патуваат кон Србија, откако таа држава овозможи од 1 јуни, од пред 2 дена, слободен влез на собствените граѓани, но и на сите други кои сакаат да влезат таму, и тоа без тестови за корона. За Србија замина оваа постара брачна двојка од Белград. Дошле во март на роден ден кај внуката во Скопје и останале до сега. Треба ли тестови да носите или? Не, рекосо да не треба, пошто државјани Србија. Колку време сте во Македонија веќе? Од марта, почетко марта. Кон Србија се зголемува движењето. Вчера границата е поминала околу 1000 патници, што е за 6 пати помалку од колку во пред корона ерата. Меѓу нив била и група работници на скопска фирма која заминала на договорена работа во Италија. Сепак најмногу минуваат транспортерите. На враќање назад се чуда дека во Македонија има најмногу контрола. Од Босна за Грција. Аха, и како е по патиштава? Па свегде слободно до сега. Аха. Ке видиме сега овде како ќе биде. Па негде у неким зањима мере температура, а овде за сад ништа не. Не траже сад. Знаеш, негде се попунјава оне изјаве да ниси бил в Италија, да немаш температуру. Негде мере температуру на чело и тако. Короната не го уби граничниот собраќ, но го сведе на минимум. Патниците влегуваат, но и излегуваат, со торби и со дилема. Дали ќе стигнат дома или ќе завршат во карантин, доколку не се тестирале.